кој што ден денеска не е решен. Ако јавноста, политичарите и сите останати во оваа држава заборавиле што се случи во онкологија, онколошките пациенти нема да заборавиме и сакаме да има разрешница. Ова што во моментот се случува со терапијата на онкологија, пред се сакам да се пренесе на јавноста дека проблемот е во моментот надминат, терапијата почната да пристигнува на клиниката на онкологија и ние преку нашата група препредувки ќе ги информираме пациентите за тоа која терапија во кој момент ќе стигне, за на овие температури да не треба да се изложуваат на доаѓање и да не ја примаат. Со тоа ќе продолжам на следно. Баравме поголем буџет, добивме поголем. Алфа. Тендерот помина во мај месец. Цело лето ние некакви дупки во набавките за онкологија. Во овој момент дури не знаеме дали вистинското место за собиранка, бидејќи не е ова протест и нема да биде протест, барем во овој период, е Министерството за здравство. Меѓутоа, веќе како онколошки пациенти, бидејќи сме биле во Фондот за здравство, сме биле пред онкологија премногу пати, веќе не знаеме каде е нашето место. Последно време слушаме дека се договорувачите проблем. Ќе се распоредиме пред сите институции. Што значи, ќе не има пред влада, пред министерство, пред онкологија, ќе не има сегде и ќе не има пред сите дистрибутери, или во спротивно, да знаеме кои се дистрибутерите кои што прават проблеми, да бидеме кај нив и за да можеме и со нив да разговараме, да ни кажат кои се проблемите со кои што можеби тие се соочуваат, за пациентите на онкологија да добиваат навремена терапија. Два дена. Меѓутоа, тука сме чисто само да ве потсетиме дека